Денеска јавноста беше, за жал, сведок на торпедирање на анкетната комисија за скандало со прислушкување. Торпедирање на анкетната комисија извршено од Никола Груевски, од причина што истиот одбра, наместо јавно и транспарентно да ги даде и да ги понуди своите одговори пред македонската јавност, истиот одбра да камерите, медиумите, со тоа и јавноста, бидат исклучени од сослушувањето, испрашувањето и давањето изјава на Никола Груевски. Жално е што тоа навистина се случи, бидејќи совршено не разговаравме за никакви класифицирани податоци и толку би можел да кажам околу содржината на комисијата. Односот на Никола Груевски кон анкетната комисија, односот на Никола Груевски кон содржината на прислушкуваните разговори и политичката одговорност е таква каква што е во изминатиот период, цело време, така што навистина, ако ме прашате како човек, не како председател на комисијата, кој што имав можност да присуствувам натре, не знам зошто беше побарано да биде оваа седница затворена. Прашањата нити беа класифицирани, нити одговорите. Меѓутоа, толку за содржината, затоа што согласно законот нема да можеме да соопштуваме повеќе детали од таа работа. Повторувам, се што се случуваше внатре нема класификуван карактер и лага е дека всушност бил потребен мир за одговор на прашањата кои што беа поставувани. Не му требаше совршено да има мир внатре во салата, бидејќи секако ќе го имаше и ќе беше тишина која ќе одговараше. Меѓутоа, немаше да може да има таков однос на торпедирање и несериозност кон анкетната комисија. Што ви значи тоа торпедирање на комисијата? Па ако еден председател на влада како најодговорен и најодговорен во државата одбере за скандал од толкави размери заради кој што оваа држава е во таква длабока криза, а оваа држава има договор пржински, оваа држава го доби извештајот од прибе, оваа држава доби условена препорака за анкетната, за почетокот на преговорите со Европската комисија, и ако тој човек и сето тоа се случи заради аферата со прислушкување меѓу другото, и ако тој човек што е најодговорен одбере да се сокрие од јавноста, да избега од очите на јавноста со цел да не се соочи пред јавноста со прашањата што навистина не се незгодни и се однесуваат баш на оние разговори што имаше можност целокупната македонска јавност да ги слушне, тогаш неговото однесување не е ништо друго освен торпедирање на анкетната комисија. Што го прашате, господине Шилегов, бидејќи не се класифицирани прашањата беа врзани за оние содржини што јавноста веќе толку им е позната. За одговорите на Никола Груевски не би сакал и не би можел да зборувам, верувајте ми, затоа што сум пресериозен човек и мислам дека е срамота да ширам хумор за волку сериозна тема. Како ќе видите на тамошната динамика? Не можам за такви детали да ви зборувам. Како ќе видите на тамошната динамика? Утре е закажана седницата за сослушување на Милена Киевски. Очекувам дека повторно ќе има бојкот од страна на ВМРО-ДПМНЕ. Веќе конечно на крајот на денот стана јасно дека ВМРО-ДПМНЕ е таа која што нема интерес да проработи ова анкетна комисија. И тогаш кога Груевски беше соочен со стравот од јавноста, бидејќи бегаше и појавните прозивки, одлучи таа јавност да ја исклучи. Станува јасно дека на ВМРО-ДПМНЕ не му е потребна анкетната комисија, они сметаат дека се доволно покриени со својата медиумска надмоќност и дека вистината нема потреба да се знае поинаква од онаа која што ја нарачуваат во вестите. Имаат ли медиумите достапност до записите? Нема да имаме достапност, бидејќи кога е затворена седницата, согласно деловникот, согласно протоколите од собранието, согласно законите, ако сакате, тие се во посебен режим на чување на материјали во собранието на Република Македонија. Токму затоа и сакам да го демонтирам господин Груевски дека него му требал само мир, бидејќи тие материјали ќе може да се објават. Тие материјали, за жал, нема да може да се објават, а ако некогаш се објават, ќе бидат добар дел од, може да се направи добар серијал
4-5 епизоди во трајање од сад време, толку ни траеше, 5 часа ни траеше сослушувањето, од добра македонска хумористична серија. Мога да кажуваше дека после Груевски ќе дојдат и други повикани да дават изјави. Очекувате ли тие да доаѓаат или со доаѓањето на Груевски тоа ќе... Не е прашањето дали ние како Социјалдемократски сојуз на Македонија очекуваме. Ова анкетна комисија е составена баш за да овдека дојдат да сведочат луѓе. Прашањето е што македонската јавност очекува актерите на прислушкуваните разговори конечно да се осудат, јавно да проговорат. Меѓутоа, какви се сценаријата на ВМРО-ДПМН? Јас, кога Груевски се престраши да избега од јавноста, очекувам дека било кој од овие натаму што доаѓаат, веќе им го купи стравот, го скрши мразот Груевски, излезе храбриот боксер, дека сака да боксува на скриени бокс мечови. Како председател на комисијата, гледате ли поента во нејзиното работење, кога сите седници ќе видат таа? Значи, не е проблем толку, значи е огромен проблем неприсуството на јавноста. Проблемот е хуморот кој што очигледно не недостасува кај Никола Груевски при одговарањето на прашањето. Како е вашето мислење за премиерот по неговото сведочење? Не е за во јавноста.